и за мене како градоначалник, но пред се за граѓаните на нашата општина, да денеска бидеме домаќини на еден ваков настан. Настан кој што покажува дека општина Куманово е општина во космополитски дух. Сме организирале многу настани поврзани со активности на Европската Унија. Сме организирале и организираме многу настани во кои што можност имаат и нашите прекоатлантски пријатели да присуствуваат во нашиот град. И навистина е голема чест и задоволство денеска во рамките на оваа традиционално пријателство на македонскиот и кинескиот народ, градот домаќин да биде токму нашата општина. Граѓаните на општина Куманово се горди на тоа. Ја поддржувам оваа иницијатива и во име на нашите граѓани ја поздравувам. Да продолжиме во духот на градење на взаемни односи, во духот на односите кои што ги градат нашите стопански субјекти, во делот на взаемната економска соработка, во делот на взаемната соработка на полето на културата, да продолжиме заедно да градиме заеднички вредности помеѓу кинескиот и македонскиот народ, помеѓу граѓаните на Народна Република Кина и граѓаните на нашата општина Куманово. Затоа ја користам и оваа прилика да истакнам дека следната година, 2019 година, кога нашиот град ќе го празнува јубилеот 500 години од постоење на општина Куманово, да напоменам и да најавам дека тука ќе има простор и место за културни манифестации и настани кои што ќе бидат поддржани од страна на нашите кинески пријатели. Уште еднаш благодарност за сите кои што дадовте свое учество да овој настан биде оваков каков што денеска е организиран и воедно да искористам оваа прилика во духот и епитетот на оваа година на кучето, да им ја честитам кинеската нова година на сите граѓани на Народна Република Кина и на сите граѓани на Куманово и Република Македонија. Благодарам.